секогаш ме задоволство кога ти имаме во бекстејдж, што се дело од бекстејдж. Сусамо случајно те начекав овдака во хотел Александар Палас и те благодарам што прифати да зборуваш. Знам дека не сакаш во периодов да зборуваш многу, но бекстејдж не би било на кое што, доколку ја нема ексклузивата. Прво те прашам како си, одлично изгледаш. Благодарам, Нона Првин. Благодарам за убавите зборови, задоволството и моје секогаш. Не е дека јас не сакам да... Како си ме праша, чекай, првин тоа да ти одговорам. Одлично, феноменално, победнички, I'm the winner и така натаму. Тоа е прва работа. Втора работа, не е дека јас нешто не сакам да зборувам, напротив, јас сакам да зборувам и тоа на некои панели и на некои настани како овој вечерва што на кој што ме најдовте и поради кој што сум тука во Палас. Значи, една моја колешка по дијагноза, една прекрасна дама, Ана Дурник, тоа е, ни доаѓа од Србија, дама која што, како што кажав, имаш истата дијагноза, има напишано и книга, се вика Ти си та, или Ти си та, ме покани да бидам нејзина гостинка, не се познававме лично, туку не ли онака преку Инстаграм и не мислам беше задоволство, и да дојдам да бидам нејзина гостинка, а и секако да се обратам на присутните кои што дојдат тука баш заради тоа, заради поддршка. И јас ќе зборувам за ова, не дека јас не сакам да зборувам, едноставно не сакам, но да бидам искрена, да трауризирам, иако јас не сум таков тип и тоа нема да се случи, нели? Ама не сакам сега постојано од секаде да излегувам. Постојано сега ако ги прифатам сите гостувања, имаш среќа тука што дојде. Така што уште еднаш ќе кажам, драго ми што имав можност на еден таков панел да кажам што имам да кажам и тоа секогаш ќе го правам со задоволство. Овој уште еден предизвик кој што го победи. Животот овие сите 30 години те дадам многу предизвици, да тргнам од самите почетоци, самохран родител си, тоа е еден од поголемите предизвици. Онако што е неголемиот. Онако што јас имам како информација во целото ова време додека траеше сето ова кое што тебе те се случуваше, толку голем професионалец си што не престана да работиш, кризот се траеше и никој всушност не примете дека нешто се случува. Како ти успеа? Тоа беше мојата идеја уште во старт. По добивањето на дијагнозата. Моветот беше сега што? Добро, ајде да прашаме кој е патот, ајде сега да одиме да го средуваме проблемот. Селико себе си ти се ували во овој проблем, сега има и ти да излезеш од тој проблем. Бидејќи јас така го нарекувам, не болест, проблем. И да, и едноставно, бидејќи мојата работа е таква каква што е, јас тоа работам, јас тоа знам да работам, уживам во тоа што го работам, од тоа живеам на крајот на денот. И велам, не можеш да бираш, не можеш сега нешто да одиш и да работиш во администрација. Ти можеш да го работиш тоа што го работиш и да дадеш се од себе, јер уметница мора бити здрава. Ете, така се докажа песнава на овој на констракта. Така што како успеав, така успеав. Кога ако не ми е добро, не ми е добро, сум дома. Кога сум добра, се излегувам на шминка, на средена. Кога останав без коса, на време си купив перика, си носев перика и за мене е комплимент кога ќе ми кажат луѓе леле ние не знаевме, па тоа беше целта, не дека јас криев, не сум украла нешто па да се кријам, туку не сакав додека трае процесот на лечење да јас си губам енергија, нели? Објаснувајќи им на останатите, бидејќи луѓето повеќето се љубопитни. Има луѓе кои што на вистина ќе им биде криво што тоа ти се случило, ама на повеќето ќе бидат љубопитни. И заради тоа не кажував никому и заради тоа се обидов да бидам онак таква како што ќе бидам. Чекај Ана, дојди љубави. Дојди да те полјубим. Ова е бекстејдж. Мое поштовање. Е така, ова е естрадни магазин. Јас сам сета причала сад овој да сам била твоја гостча. Така да ево само се обрати, они су бекстејдж се зову, обрати се твоим они кои ќе да нас гледају и каже да имаш ту книгу да купе. Јесте. Добро вече вама и вашим гледаоцима и хвала пре свега Лили што е била мој гост на вечерашњој промоција овде у Македонији. Јас сам просто имала желју да кроз книгу охрабрујам жене кои су прошли или пролазе кроз ову животну причу и да охрабрим и здраве жене, да сваки изазов има две стране и шаљам ево једну снажну поруку овде на ивици моје книге. Мом изазову била сам обећање да ќе дати целу себе, да оно што је корисно из ове борбе извучем, а на крају крајева јако ми је драго и оно што знам да је корисно и лепо, то је да сам ја сада поради овакве једне даме која
koja deli moju priču. Ja sam rekla da smo mi drugarice po dijagnozi. Jest, to sam rekla, da znaš što je tako. Tako je, da. A to je već iza nas. Mi smo drugarice po dijagnozi i po uverenjima koje smo se nosile kroz život i po energiji i po stilu razmišljanja. Da smo rešili da u samom startu, da je sami od start, rešiv me, koja je dobiv me dijagnozata, da neće bide me pobednic. Baš mi je drago što je gledačite na backstage ima možnost da ja slušnat Malku i Jana. Većinata poradi koja što sam tuka i što da dodala me, rekov me, znači nije smo pobednici, nije smo dokaz dika rako te moj pobed, ne je nepobedljiv, taka je, i deka koja će dobijete, ne samo rak, aman ljudje ne sumira samo od rak. Ima mnogo načini i mnogo pričini. Znači, najbitno je samo da u svojata glava si stavite jasno da ovaj izlazam kako pobednik. Tako da razmisluvaš, vidite, nili, kakvi ti se mislite, tako ti je život. Što je onako što te teraš da dođeš napred? I koje što te donas ovde kada što si? Važiš za čoveku što lesno ne možeš da go nateraš, da kaže ne za odredeni ravati, u smisla na to da potkrekne pod raznim predizvice. Znaš da imaš i razne muaveti, se sluša i po portali. Da. Но никако ти не даваш значење овие 30 години и остана она која што си, омилено лице на многумена и многу голем човек си, за сите тоа некој што та знаат. Така е, ти што ме знаат. Јас вела, мили, ме сакаш или не ме знаеш? Како сака нека ви звучи ово, тоа е вистината, докажано. Ти си еден од тие кој што ќе го потврди ова што го кажувам. Јас, кога бев помала, да мислев дека така, дека не сум многу храбра, дека така, јас сум дупла вага во хороскоп, меѓутоа имам некој лав во некоја куќа, лево, десно, не знам каква. Веројатно тоа е тоа што малку ме, да кажам, ми помогна. Или, иако, како велат, со еден карактер се раѓаш, друг ствараш во текот на животот и мене тоа ми се случи. Да, јас кога влегов во овој бизнес, шоу бизнес, бев една лила, а после во текот на ова едноставно научив да се, знаеш, макако, мала бара пуна крокодила, тоа е Македонија. Сакаме ли тоа да го признаеме или не. Многу е потешко во една ваква мала средина да се издвоиш, отколку во некоја поголема средина. Меѓутоа, не знам, јас мислам дека ете мојата желба да бидам најдобра верзија на себе. Јас со никого не се надпреварувам и никогаш не сум се надпреварувала. Единствениот со кој што се надпреварувам, таа сум јас самата. Апсолутно. Значи, јас велам, од ова можам и подобро. Значи, така беше со нели ситуацијата во која што се најдов. Да, во ред тоа се случи, ама сега ние мораме да го извлечеме најдоброто од тоа. Што да направиме? Немаме коса, кој ќе потпорасне, ќе ја носиме како кратка фризура. Па правиш... Ти благодарам. Грото од коментарите, да не речам скоро сите, нормално сите. Млада нас. Ти благодарам. Значи, едноставно, имам нов имидж, што во шоу бизнисот е многу битно. Така, нов имидж. По-храбра сум, по-силна сум. За било што само ќе речам, јас се рако отко победив, па ти ќе ме нервиаш или со тебе ќе се расправам, капираш? Така што се друго, ако порано сум го чувствувала како угризи, сега ми е она боцкање, како пчела кој ќе те касне, не оса, туку пчела. Така што јас самата себе си се донесов овде, никој друг. Најмоќен инфлуенсерка се, бројките зборуваат за тоа, луѓето кои што работат со тебе тоа ќе го потврдат. Сега некако сето ова добива некако смисла, сето ова кој што те се случи, има една порака која што сакаш да ја принесеш. Која е пораката на сите оние кои што во моментов се наоѓаат во слична ситуација како твојата? И знам дека ќе допре овој твој глас, зашто многу луѓе ти веруваат, не за чабе си 30 години онаму каде што си, да не бидам лажно скромни дека врвате твоето место и дека никој не може да тргне од таму, како и во телевизијата, ма реално е тоа. Знаеш дека е реално. Први, не ми е битно дека ти тоа го мислиш. Тоа ми е најбитно, затоа што ме знаеш. Која е пораката? Да, значи, јас на вистина имам потреба многу да зборувам за ова. Не во контекст вака на емисии, туку со жени кои што ги имаат овој проблем, а ги има многу. Секоја седма жена и диагностицираат рак на дојка. И велат на секој 6 минути имаме, за жал, смртен случај на светско ниво зборувам од овој тип на рак, или рак на дојка. И ќе зборувам, да, и ќе зборувам, и ќе помагам, и јавно, и нејавно, и по телефон, и секако, тоа сум го правев и до сега. Што сакам да кажам? Сега ќе го кажам следново. Дека, кој ќе добиете диагноза,
не паѓајте веднаш во несвест. Нека леле е зашто мене така требало да биде. Да внимаваат со емоциите. Организмот е како една машина, така функционира. Имаш емоција во глава, како ја доживуваш, ја пренесуваш во телото и таму се рефлектира. Болеста не е ништо друго, туку една емоционална травма. Јас знам мене како резултат на што е. Пред десетина години... Стресот. Дали стресот го донесе тоа? Сето оно и хаос кој што ти се случи. Тоа е, види, јас имам стрес цел живот. Не на работа, него цел живот. Доволно е да се каже мајка со дете, така? Факт е дека моите родители ми беа огромна подршка и пријатели имам со мале со. Меѓутоа, секое утро, посебно пред да станам тоа што сум сега да заработувам подобро, но стоп сум имала ја стрес. Што ќе му пружам јас на ова дете? Меѓутоа, на прво место овде беше тагата, по загубата на мојот татко. Од таму, значи јас не успеав да се справам со тагата. Едноставно, од оваа дистанца велам, добро, зошто поинаку се сметам себе си, нели, за храбра, за издржлива, за жена, за разумна жена. Јас се зборувам од разумен аспект. Имам мајка, имам дете, така. И дали дека не очекував, дали мислам дека мој татко ќе живе вечно, дали дека ми беше неголема подршка. Тагата, јас се чувствувам се уште, меѓутоа нели некако како тогаш и мислам дека се тргна, не мислам, туку знам. Тргна се од таа тага. Па се надоврза еден неверојатен стрес на сето тоа од извесен, не така краток период. И јас просто знаев дека тоа некаде ќе избие, дека тоа не може така да помине, знаеш. И јас многу ретко плачам. Јас давам совет, луѓе, плачете. Плачете, подобро да се исплачете, подобро е да, овој, да го кажете проблемот. Јас не кажувам. Јас тоа така, тука двајца, тројца, а може и на никого да не кажам. Значи, се чуваш во себе. Колку го кажеш тоа онака појавно и гласно, така. Една пријателка ми рече, дори оди вели во шума и викај, да. Јас немав глас. Јас немав глас. Значи, викам, како да викам, јас немам глас. И пак во себе. Значи, таков човек сум. Значи, сакам да кажам дека, да внимават на емоциите, да, колку можат. Значи, едноставно, животот е тоа. И смрт, и живот, и болест, се е живот. Се е тоа живот. Како беше дека животот не може да биде вака една рамна линија. Е, значи, да се никако справуваат подобро со емоциите, посвесно. Стрес, напи се подобро апче, а не онака на нозе. Не, добро ќе биде, се ќе биде. Јас сум многу храбра. Еве ти сега да видиш колку си храбра. Значи, да не се правиме многу храбри. Да си, кога ни се плаче, да плачеме. Кога ни се вриште, да вриштеме. Помош да побараме, да си ја кажеме маката, да се напиеме апче, знаеш. Тоа, втора работа. Дошла дијагнозата, не размислуваме, ќе умираме. Сите ќе умреме. Никој вечно не живеел. Ако не од тоа, ќе се умре од нешто друго. Не да се оди... Готови сме. Сега умирачка. Еј, какви случаи има? Какви случаи постојат? Значи, ќе размислуваме само на позитивните случаи. На тие кои што преживеале, на тие кои што се супер и така натаму. Ќе гледаме само комедии, филмови, ќе се смееме, ќе се дружиме со двоторица што кои што ќе се смееме. И секогаш кажувам, духовната димензија е многу побитна и од протоколот на лечење, од докторите, и од терапијата, и од хемотерапијата, и од се. Духовна димензија. Значи, наставно, наполни се, биди, продухови се. Има нешто свето. Дали тоа универзум, верувај во нешто. Универзум, во Бог, не знам, во што сакаш. Имај со кого да разговараш кога си сам, полесно ти е. И кој ќе кажи, кој ќе се помоли, си кажа, вау, готово, се помолив, сега он нека му ја мисли. Сеќаш, има неколку битни работи, но најбитно е дека се доаѓа од мозокот, ако дошла болеста од мозокот, таму да ја излечиме. И дека не можеме да се лечиме во средина во која што сме се разболеле. Тоа е многу битно. И позитивната мисла, не ме прашувате, јас не знам од каја имам таа енергија. Тоа сакам да те прашувам, од каде ти е енергијава? Од каде? Не знам како да не постои такво. Не може. Се сакаш самата себе си? Апсолутно се сакам, го сакам живот. Извини, имаш одговорност спрема Филип, да не знам. Така? Да ти кажам, апсолутно се сакам себе си, апсолутно го сакам животот. Имам дете, која што допрва нели сакам да си има овој свој живот. Он си тера свој живот нормално. Што се горда? Ке го повторам она. Треба да се горда како го имаш воспитано. Апсолутно, па случајно се нели децата огледало на родителите и мене он ми е, јас сум кажала 100 пати. Он е мојот најголем успех. И повторно ќе е мојот најголем успех и после ова
без разлика што ова сега, нели се аз брувам и ова што ми се случува. Значи, не случајно ми се случи ова. Не случајно, има причина. Јас така доживувам, имам мисија. Јас имам мисија, мојата мисија овде, во овоземскиот живот не е завршена. Јас имам мисија да помогнам кому можам, колку можам, како можам, затоа што знам дека само на неколку да им помогнам дека сум ја завршила мисијата, иако не е тоа мојата цел. Сакам во на што повеќе луѓе, секој кој што сега ме слуша или кој ќе ме види, еве сега на промоцијата, се гушкав со жени кои што не ги познавам. Тоа е мојот, за мене тоа е успехот. Се заблагодарија на приказната која што ја кажав. Ми кажа дел од нив ме земаат телефон дали може да се јавиме, секако дека може да се јавите, ќе бидам 24/7 слободна за вас. За такво нешто 24/7. Едноставно мојот живот доби поинаква сврха. И тоа не е мала работа и затоа сум многу благодарна за ова што го добив сега. Се е со причина, убаво кажа. Неизмерно те благодарам што секогаш отворено зборуваш за бекстејдж. Морам да искористам приликава за тоа што секогаш лично мене ме поддржуваш и бекстејдж. Знам дека го сакаш. Не можам да те одбијам човеку, значи... Само ова ме интересира. Дали кога ја зема наградата во на роденденот на бекстејдж, се случуваше ова што се случуваше и колку беше среќна во тој момент? Душо, па нормално, јас се оперирав на 20. декември 2021 година, крајот на таа година. Ти благодарам. Значи, тоа е веќе година и скоро година и пол. Значи, што се вика, битка. За да го добијам последниот чист PET скен и да бидам канцер фри. Да, секоја награда и 100 години кога ќе имам, гледаш, имам намера 100 години да живеам. И 100 години, овај како се вика, кога би имала, кога би добила некоја награда, јас би била и задоволна и среќна, без разлика што сум ги добила сите можни награди кои што овде никогаш се доделувале или се доделуваат, и сум многу благодарна. Преска нефе да прекинувам, ме нарече инфлуенсерка. Јас сум плюс, јас не сум само инфлуенсерка. Ти се тевелизиско лице со 30 годишна кариера, но тоа поправ. Преце, водителка, како се вика, така е, тевелице, дипломиран филолог и сега инфлуенсер свој како плюс, нели, бидејќи, не, да не бидам погрешно сватена, не дека јас не го сакам. Имаш една паметна реченица кажано дека ти имаш подкрепа за тоа што го правиш, и тебе луѓе ти веруваат. И затоа е целиот овој момент. Знаеш како викаат, ти треба 20 години за успех преку ноќ, така што јас сум една од тие, знаеш. 20 години успех преку ноќ. Така што добро сега пак го завлечкавме мовето што зборевме за крај. Дека дали сум била и за наградата? Да, ти кажав дека ми значеше нормално, дека и тогаш бев се уште во процес на лекување. Па мене ми беше супер кога почнаа да приметуваат заради периката, нели? И не, зашто што ми беше супер? Коментари. Абе, женава од хемотерапија паднала косата лила и паднала од хемотерапија косата. Абе, не зборете глупости. Абе, ајде, не, она му се сунча у Турска, Маурициус, не знам таму кај сум била и така натаму, бе што зборувате. Абе, така да изгледа. Абе, вие знаете како изгледа човек или жена која што има рак на дојка, ти текнува. И мене тоа ми е супер. Значи, јас покажувам дека може добро да изгледаш и со тој проблем, ама да го решаваш, да работиш на себе, да се трудиш. Мене пак ти кажувам, мене тоа ми беше комплимент, и ми беа смешни тие коментари. А грото беа, ајде бе, таа више не знае што да направи со таа нејзина коса, па се земала и перики да лепи. Мене тоаш ми одговараше, затоа што јас не сакав уште јавно да кажам. Да, така што сега бидејќи е веќе јавна тајна, поточно е јавно, кога некој ќе сака да ме покани, да ме викне и лично, и да ме праша само, и да му дадам совет, секогаш 24/7 мојот телефон ќе биде отворен за нив. А и за вас, ајде. Нас не можеш да не одбиеш. Некако имаме посебна врска. Имаме еден бонд со бекстејдж и сум му благодарна сите овие години наназад, навистина, на целата ваша екипа. И ќе добиеш за што го заслужуваш и некој кој што нас не почитува ни уште повеќе го почитуваме. Неизмерно ти благодарам што прв пат јавно зборуваш за сето ова, е нормално во бекстејдж. Не сакав многу да навлагам, ми нема потреба да навлагаме, но она порака која што ја испративме и секогаш кога ќе почувствуваш потреба дека треба нешто да кажеш, знаеш дека бекстејдж е тука и може нешто и заедно да направиме, зошто да не. И уште еднаш ќе кажам дека одлично изгледаш. Благодарам. Тоа за една жена е најбитниот овој комплимент. Одма забораваме и каков проблем сме имали, што сме правеле. Битно е само некој нас да ми даде комплимент, а како вела, тако добро изгледа, значи дека добро се чувствуваш. Јас барам кај мене е така.
Благодарам.